Денес нема непродуктивни трошења, нема криминали и затоа има пари со кои што изградивме толку многу нови улици и патишта, водоводи и канализации, пречистителни станици, градинки, училишта, библиотеки, игралишта. Резултатите се видливи. За 4 години реализиравме над 7000 проекти. Нека биде запамтено и запишано. Преку 60 детски градинки. Реконструиравме, изградивме преку 80 училишта. 60 објекти за македонската полиција. 34 болници и здравствени амбуланти. 20 домови на култура, библиотеки, театри, општински згради. Градиме држава и градиме општини кои се развиваат. Го слушаме гласот на граѓаните. Е, ова е најдоброто. Немало никогаш подобро.